Работната група за уставни измени ќе се држи за добиената задача и нема да излегува надвор од доверениот мандат. Со други зборови, нема да ги прифати барањата на некои партии и да предлага унапредување на правата на албанците со внесување на албанскиот јазик, ниту незастарување на кривични дела со злоупотреба на службена должност. Председателката Цаца Николовска подсетува зошто е формирано ова тело. Гледајте што ни е наш мандат. Нашиот мандат не е неограничен. Нашиот мандат е во оваа. Решението на министерот кое што влече од заклучоците на собрание, меѓународните превземени обврски на државата и одлуката на го. Председателката повторува дека работната група нема рокови за својата работа, но нема ниту премногу време. Откако го изгласа деловникот едногласно, има намера да подготви аргументирани измени и на преамбулата и на нормативниот дел од уставот. Комплетно за целокупниот устав, знаете како, од она што ќе влезе во преамбулата, секако дека ќе има и рефлексија на нормативниот дел. Секако дека ќе се интервенира, има потреба преамбулата, има потреба комитетот на заедниците, има потреба во одредени амандмани, така да многу зависи од текстот што е понуден за разјаснување на оваа намера која што ја имаме согласно решение. Владата очекува да ја добие иницијативата за менување на уставот и драфт текст до крајот на мај или почетокот на јуни. Веднаш потоа ќе ја поднесе во собранието и ќе се организира јавна дебата.